Светот е полн со тајни, но некои мистерии се толку чудни што звучат како измислица. Постојат настани кои се случиле на вистина, а никој до ден денес не успеал да ги објасни. Во ова видео ќе видите и ќе слушнете пет мистерии што ретко кој ги знае и кои и ден денес остануваат неразрешена мистерија. Топ пет мистерии, мистерија број 1. Војничкиот ракопис. Ова е книга стара околу 600 години, напишана на јазик што никој не може да го дешифрира. Содржи цртежи од чудни растенија што не постојат и мистериозни симболи. Научниците се обидуваат да ја дешифрираат повеќе од еден век. До ден денес не се знае кој ја напишал и што значи текстот. Мистерија број 2. Исчезнатите чувари на светилникот. Во 1900-та година тројца чувари на светилникот во Шкотска исчезнале без трага. Вратата била заклучена, храната стоела недопрена, а часовникот застанал. Не биле пронајдени тела или докази за борба. До ден денес никој не знае што точно се случило со нив. Мистерија број 3. Жената од Исдал, норвешки мистериозен случај. Во 1970 година во Норвешка било пронајдено изгорено тело на жена. Нејзината облека немала етикети и никој не можел да ја идентификува. Подоцна биле пронајдени куфери со перики, лажни имиња и различни валути. До ден денес не се знае која била и што работела. Мистерија број 4. Тајниот код Криптос, ЦИА мистерија. Пред самото седиште на ЦИА има скулптура со таен код. Поголемиот дел од кодот е дешифриран, но последниот дел никој не успеал да го реши. Дури ни самата ЦИА нема целосно објаснување. Мистерија број 5. Проколнатиот камен од Делхи. Постоел мистериозен скапоцен камен наречен Делхи Purple Sapphire. Се верувало дека носи среќа на сите сопственици. Со векови бил чуван скриен во музеј во Лондон. До ден денес не е јасно дали приказните за проклетството се вистинити или не. Мистериите се секаде околу нас, а можеби некои никогаш нема да бидат решени. Ако видеото ви беше интересно, притиснете лајк и претплатете се на овој канал. Напишете во коментар која мистерија ви беше најчудна. Се гледаме наскоро со нови интересни факти и мистерии.